Poštovani gledatelji, još jednom lijep pozdrav u temi dana. Smrt popularnog makedonskog pjevača Toše Proeskog potresla i javnost. Sinoć je na makedonskom kanalu 5 dao svoj zadnji intervju u životu. Razgovarao je s Vesnom Petruševskom, voditeljicom šoa Vrteleška, koju pozdravljamo u studiju makedonskog kanala 5. Dobrodošli u temu dana Nove TV, gospođo Vesna. Dobro večer, poštovanje. Dobra večer. Evo, žao nam je da je ovo prigoda našeg susreta. Vidjeli ste, makedonska javnost dosta prati našu televiziju. Pretpostavljam da ste gledali ovaj ispraćaj uživo. Helikopter je krenuo prema vašoj zemlji. Nema sumnje da ste svi jako potreseni. Ako mogu da vam kažem u ime makedonske javnosti, puno hvala. To je ono sjajno što sve vi tokom dana radite za našeg Tošeta. I ja sam skupljala hrabrost da evo pričam sada večeras s vama. I nije lako. I nije baš sjajno biti imati zadnji intervju sa megastarom kao što sam ja imala jučer sa mojim kolegom Zafirčevom u Vrteleški. Tošu Proeskog poznavali ste godinama, gospođo Vesna. Još sinoć je gostao, dakle, u vašoj emisiji, jutro se je otišao u smrt. Kako ste vi osobno i makedonska javnost primili ovu vijest? Strašno. Mislim, ako je ono, znate kako, život se menja instantno i to je ono što je ubitačno. Zato što je to ubedljivo u zadnjih 50 godina Makedonija imala najbolje. Kad kažem najbolje, to znači da je on bio anđeo. Mislim, nije pokojniku sve najbolje, nego... On je se rodio. Dala sam mu prvu nagradu, onu najprestižniju, bio je proglašen za najpopularnije lice krajem 90-ih godina. I od početka do kraja je bio isti. I nikad u životu, stalno mi je davao ekskluzivitet, stalno je imao vremena za Vrteleške i za mene. Imali smo neki special relationship tokom ovih godina. Neverovatno smo se voljeli, ali znate kako... verovatno da Bog uzima one najbolje. Je, to su danas i komentari u Hrvatskoj. Kad danas vratite film i kad se prisjetite tog sinoćnjeg intervjua, ima li nešto što vas je posebno dojmilo tijekom sinoćnjeg razgovora? Bio je pun života. Znači, imao je povredu na levu nogu. Zato što je igrao u svom rodnom gradu odbojku, ali nije ga to sprečilo. Ja sam ga pitala, kao, gde ćeš bre, vakav da ideš? On kaže, ja moram da idem u Hrvatsku. Sad mu je, i to i u intervju kaže, da mu je Hrvatska sada najbolji muzički teren gde može da bude ono što je. I da je najzadovoljniji sad u trenutku sa onim što radim u Hrvatskoj. I da jednostavno morao je da ide da snimi dva spota i zbog nekih intervjua da ide da obavi onaj profesionalni rad. Bio je emotivno prazan u smislu da još čeka ljubav svog života. Da je nevjerovatno posvećen svojoj familiji, da se najbolje osjeća u njegovom rodnom gradu i da se osjeća kao a rebel without cause. Kulturnik bez razloga to je izjavio, da se tako osjeća. Da. Vesna, hvala vam lijepa što ste bili večeras gošća teme dana. Od Skoplje ćemo se odjaviti, makedonsku javnost ćemo iz Zagreba pozdraviti i najavit ćemo dio iz vašeg sinoćnjeg intervjua. Lijep vam pozdrav. Hvala i vama. S ovog gleda to što imam najmnogo i koncerti i nastapi od bilo kakav tip, најмногу заработува моментално во Хрватска. Тимските луѓе за снимање на песните ми се од таму, така што
Твоите концерти, речи си, никогаш не пропушташ да си ги поздравиш мама, тато, сите луѓе кои ти се драги. Тоа е комплетна слика на животот која се доживува на самиот концерт. Значи, од совршенството на 30.000 луѓе на стадион, човек да се врати на суштината и од таму кај што се роди. И да ги поздрави мама, тато. Од почетокот до крај. Дали се уште е најголеми авторитети во твојот живот се тато и мама? И ќе бидат за секогаш. Да. Дали мама ќе ја прашаш кој ќе си одбереш твојата девојка за озбедно? Дали мама ќе ја прашаш, мамо ја најдов една, ако ја бендисаш, окей, ако не, не? Мислам дека не треба така да одат работите. Мислам дека јас сум тој што треба да одбере. Макар што ќе бидам среќен ако тоа го почитуваат и родители. Да, да. И ќе бидам среќен ако во моментот кога ќе ги запознаам се случи хармонија меѓу нив. Имаш ти желба да снимиш еден таков албум? Затоа што тврдам практично и Паваротти милионите долари ги направи со модерните аранжмани, арии, популярните арии. Ми е желба, морам да признам. Се надевам дека во наредниот период, може би не многу скоро, ама дека ќе снимам еден таков албум. Наредниот план е таков. Ама пред се, повторно се, плановите врзани за музичка академија и за завршувањето конечно на школувањето. Тоа е тешко гледати ово кога Тоше говори о своим планови, а наглашувам, тоа е било синоч. Синоч е био интервју, он е непосредно након njega сие у ауто и кренуо према Хрватској. Након интервју е кренуо, да. Тоше Превски. Добио могучност да иде авионом, така. Био е звезда и у Хрватској. Наш новинар Марко Бален разговарао е с неговим колегом и пријателем Тонием Цетинским. Ја тоа неќе вам произрази сучот поводом убитка и пријателја и колега. Добро, ја би хотел ту сучот исто така изразити за негови обителј и шта да кажам, грозно. Публика го јако волела, песме се биле јако слушане, но како е био Тоша ево како пријател? Како е био у четири ока како се наназали? Тоа е оно кога се дружиш с неким све се може научити, ал не можеш научити би човек. Он е тоа, он е роден. Он е, ја би рекол човек са карактеристиками анджела. Мислиш да тоа не е могуче. И се чекаш да ти некој каже да е тоа био неки трач ужасно неукусен. И он е знао точно кад треба утешити некога. Он би сад рекол, немојте плакат, немојте туговат. Братко Тони, како што смо се звали ја njega, братко Тоше. Он би сад рекол, немојте туговат, немојте плакат, веселите се. Колко он има ужасно пулма, љубави. Како се се упознали и како дошло до ваше глазбене сурадње? Ми смо се прво познали овако, као луѓе. И обично не смо размислили од никаков дует, никаков инсурадње. Тоа е тотално неважно и тотално е испало. Онде касније био дио турнеје наше. Јас сам го никога не ќе забрави, уверава да он има своја публика во Хрватској и да он треба ту да почне пјевати на овом тржишту и показало се да е тоа стварно тако. Оно што е интересантно да он човек кој, не знам ни едног таког, да е човек кој е стално пјевао, он е обожавао пјевање. Он се није бавио пјевањем ради славе, ради тога да га цуре вриште, да го обожавају, да не знам што. Он е стварно тоа волио. Ево па и Игра без граница е продана у рекордном року у Златој наклади. Колико е уопче, ево, с данашним даном, нажалост, хрватска сцена глазбена изгубила његовом прераном смрчу? Па не е само хрватска сцена изгубила. Мене зову со свих страна. Пуно, јако пуно. Задњи пут смо се чули, он ме звала ми честита на венчању. И јаш ми се, онако глас његов ће ми остати у сјећању. Тешко ќе бит живит и без Тоше Превеског као човек, а наравно и као глазбеник. Гледали сте тему дана, наш мали омаж покојном македонском популярном пивачу Тоши Превеског. Након дневника погледајте нашу малу клинику. Вечернје вјести су у 23 сата и 36 минута. Лјеп поздрав. Добри дан. Gledajte na...